Додека Министерството за транспорт и врски упорно ја форсира изградбата на браната Отиња на истоимената река во општина Штип, вредна над 5 милиони евра, браната Речани и понатаму тапка во место и чека некои подобри времиња за конечно да стане реалност. Парадоксот да биде поголем, Отиња е река со сосема ограничен проток на вода, поради што водостопанските стручњаци се во дилема дали некогаш воопшто ќе се наполни со вода и колку ќе биде ефективна. Од друга страна, браната Речани е со капацитет од над 22 милиони кубни метри вода, која ќе се полни од постојано издашните со вода. Голема река и мала река и патем решава многу прашања за регионот и донесува значајни бенефити. Затоа кочанската јавност се прашува зошто се одолговлекува до бесконечност со реализацијата на овој капитален водостопански објект, а се форсираат далеку помали и помалку значајни. Градоначалникот на општина Кочани деновиве изјави дека Речани ја гради државата и тука општината е немоќна на било каков начин да влијае. Тоа што требало да се направи веќе е направено, а остварени се контакти со претставници на една турска компанија која ја преземала работата, но само околу локацијата на градежната населба каде што требало да бидат сместени многобројните работници. Да потсетиме дека поранешни премиери и министри најавуваа датуми кога Речани ќе биде готова, но сѐ остана на празни ветувања.